Граѓаните на Македонија се уште не се доволно вклучени во донесувањето на одлуки кои се значени за подобро функционирање на општините во кои живеат. За војни на граѓаните помасовно да се вклучат во донесување на предлози за решавање на проблемите од нивното секојдневие, Фондацијата за развој на локалната заедница Штип одржа работилница за зајакнување на граѓанските капацитети. Првата работилница се одржа во Штип, на која учествуваа представници од општините и невладините организации од источниот регион. Вакви работни групи ќе има по една во секој плански регион. Денес започнуваме со источниот и во следниот период ќе следат уште неколку средби, се додека не ги финализираме заклучоците и препораките. И од сите овие заклучоци и препораки ние ќе направиме документ за јавна политика и подоцно ќе лобираме во општините истите да бидат усвоени од страна на нивните совети како механизми, односно алатки, како ќе ги вклучат граѓаните во донесувањето на одлуки на локално ниво. Вакви работилници ќе бидат одржани во сите плански региони во земјава во кои се опфатени 81 општина, вклучувајќи го и градот Скопје. Проектот за јакнување на партиципативната демократија ќе го спроведува Фондацијата за развој на локалната заедница Штип во соработка со Центар за одржлив развој на заедницата Дебар и локалната агенција за развој Струга, а финансиски е поддржан од Европската унија. До крајот на декември месец е предвидено да трае проектот, а од избора на градоначалници и формирање на советите на општините ќе зависи издавањето на брошурите од заклучоците и предлозите кои ќе произлезат од одржаните работилници.